Министерството за внатрешни работи до основното јавно обвинителство Скопје поднесе кривична пријава против СВ 26 години од Кочани, вработен како фудбалер во фудбалскиот клуб Силекс од Кратово, поради постоење на основано сомнение за сторено кривично дело, неовластено давање на подароци. Всушност се работи за обид за местење на преварот меѓу Металург и Силекс од првата фудбалска лига на Македонија, а кривичната пријава е поднесена против напаѓачот Стојан Човелинов. Пријавениот фудбалер со цел да се стекне со противправна имотна корист за себе или друг на четворица соиграчи им понудил ветил подарок во вид на парични средства во износ од по 1200 евра за секој од нив, со цел на фудбалскиот натпревар кој што требало да го одигра фудбалскиот клуб Силекс со фудбалскиот клуб Металург на 18.5.2015 година, да го завршат со негативен резултат за фудбалскиот клуб Силекс, кој резултат не би зависел од спортската игра и правилата на спортскиот натпревар. На тој начин пријавениот го сторил кривичното дело неовластено давање на подароци. Имено на 23.5.2015 година МВР е известено за случај на одигран сомнителен фудбалски натпревар помеѓу фудбалскиот клуб Силекс со фудбалскиот клуб Металург, за што од страна на полициските службеници превземени се соодветни мерки и активности за негово докажување. По ова на 24.5.2015 година во просториите на полициската станица Кратово извршени се разговори со четворујцата соиграчи на пријавениот и истите дале скоро идентично појаснување околу одиграниот натпревар на ден 18.5.2014 година помеѓу екипите на фудбалскиот клуб Металург и фудбалскиот клуб Силекс, односно дека пред одигрувањето на надпреварот пријавениот им понудил парични средства во износ од по 1200 евра за секој од нив, за да го одиграт под своите реални можности со цел да го изгубат надпреварот. Ваквата понуда фудбалерите не ја прифатиле и според нивно кажување одиграле максимално професионално, при што надпреварот завршил со резултат 3:1 во корист на фудбалскиот клуб Силекс. Истите кажуваат дека во 3 наврати на 21, 22 и 23.2015 година биле контактирани од пријавениот поради потребата заедно да одат во пробиштип за да остварат средба со 4 лица, од кои 2 зборувале на македонски, а 2 на бугарски јазик. Од разговорот и самиот настап на 4 лица, фудбалерите дошле до заклучок дека целиот проблем е во врска со одиграниот фудбалски натпревар со екипата на фудбалскиот клуб Металург, кога фудбалскиот клуб Силекс победи со позитивен резултат од 3:1, односно едно од лицата се пожалило дека се обложувало на наведениот натпревар и изгубило околу 40.000 евра. Поради губењето на паричните средства од обложувањето, од четворицата фудбалери побарале да им исплатат 15.000 евра, а остатокот до 40.000 евра, 25.000 евра, да им го исплати пријавениот. При тоа на средбата им биле упатени и сериозни закани, доколку не биде извршена исплата на паричните средства. По ова, веќе наредниот ден на 22.5.2015 година, кога од страна на клубот им била исплатена плата, фудбалерите им ги дале исплатените плати, пошто од страна на лицата им било кажано дека тие повеќе немаат никакви обврски кон нив и дека целиот проблем околу настанатата ситуација ќе го решаваат со пријавениот, кој со нив се договорал и гарантирал за конечниот резултат на надпреварот. МВР продолжува да постапува по случајот и да работи на утврдување на идентитетот на инволвираните бугарски и наши државјани, како и евентуалната вмешаност и на други лица.